Со цел да се зајакнат капацитетите на граѓанските организации и подобро да ги адресираат проблемите во општеството, во Битола се одржа обука на граѓански здруженија во рамките на проектот Таксо за техничка поддршка за граѓанските организации. Оваа година нашиот проект спроведува програма за градење на капацитет, која што програма не се состои само од обуки, туку од непосредно менторство од страна на самите граѓански организации, односно поразвени граѓански организации им помагаат на своите соработници. Во рамките на оваа менторска поддршка се вклучени 6 организации од Македонија, кои што поддржуваат некаде 23 организации и една од тие организации е Младинскиот културен центар од Битола. Токму на денешнава обука учат како да направат свој стратешки план. Како резултат на ова, на крајот на процесот, всушност тие ќе имаат свои стратегии во кои што ќе ги зацртаат, ќе ги дефинираат своите мисии, визии, ќе ги зацртаат своите долгорочни и краткорочни стратешки цели. МКЦ Битола е вклучена со три ментори кои работат со три организации. Together Macedonia од Битола, Форум на млади од Битола и Зелената арка од Скопје. Во првата фаза, која што беше изработка на план за градење на капацитети и организацијска самопроценка, произлегоа токму овие активности кои што ги работиме сега во втората фаза, односно 4 обуки, кои што се првата обука е токму ова за организацијски менеджмент и стратешко планирање, кои организациите треба да го направат самите. Потоа ќе работиме уште 3 обуки за стапување лобирање со фокус на младински активизам, финансиско работење и работење со проекти, односно проектен циклус. Проектот Техничка поддршка за граѓанските организации е дел од ИПА структурата за поддршка на граѓанското општество.